Здраво! Еве не повторно на Криптомакада каналот. Денеска недела, 28 февруари. И она што може да го забележиме предходнава недела, од понеделникот навака до денеска, гледаме надолна линија на целиот криптомаркет. Најмногу се однесува за биткоинот и за етериумот, но и сите други, повеќето од коините, се со цени по многу посто надоле. Гледаме дека етериумот од 2000 долари сега е на 1360, беше 1320 негдека и се чини денеска. Биткоинот од 58.000 на 43.000 и гледаме дека цените не одат секогаш нагоре, тоест има и малку корекции. Е сега многу луѓе почнуваат повторно и повторно, цело време вртиме истата приказна, дека на секој ваков пат готова е работата, биткоинот се утепа, падна, не знам, се заврши крај на приказната. Се извинувам, ќе видиме каде ќе оди се тоа. Реално, сосема нормална работа е. Еве, ако отидеме на Bitstamp, еве, ако ја погледнеме графата на биткоинот, и ако гледаме дека од 58.000 паднате на 42.900 денеска, значи, ако го измериме, ако знаете како се мери ова чудо, еве, од врвот до дното е негде околу 26%. Што за оние што се долго во криптомаркетот, знаат дека ваква корекција е многу здрава и многу нормална во криптосветот. Зошто? Ако се навратиме, се не знам чека да видиме до кога ќе му однесе оваа графа, ако се навратиме до, да речеме, 2017 година, кога тргнаа сите работи, ќе видите дека како што почна цената на биткоинот, секогаш од време на време имаше корекција во таа цела година. И тие корекции се, да не речам почнувајќи од овдека, значи еве една, чека да видиме дали може да ви ја доловам. Еве каде имало 1, 2, 3, 4, 5, 6 и повеќе. Какви се овие корекции? Ако ги измерите, стигнал биткоинот, да речеме, до 7.000 и нешто и паднал до, сега ќе видиме, еве до 5.000. Значи оваа корекција е 31%. Друга корекција, еве овде. Значи, ова се корекции 40%, 42%. Овде има уште една корекција која што е од, која што е 30%. Значи, во патот нагоре, гледаме дека нормално е да има корекции. Биткоинот имаше претходниот месец една корекција, значи ако го земеме на 4 часа, значи биткоинот имаше претходниот месец една корекција од 42.000 на 28. Ева таа корекција. Таа корекција беше 31%. Сега имаме 20, колку рековме, 25-6%, што е многу нормално, 26%, што е многу нормално и многу здраво. Дури и можда да одат овие цени оваа недела што следува и малку подоле, значи може и до 40.000 долари да дое биткоинот, што е многу нормално, нема тука ништо страшно, затоа не треба веднаш да се почнува со муабетите, готово е, биткоинот се утепа и не знам, толку беше од маркетот, и сите останати негативни работи. Ке налетате нормално, еве, Ако прочетате по Cointelegraph и по Coindesk, ќе налетате на вакви статии, значи каде што кажуваат дека биткоинот се утепал, етериумот пател и Елон Маск загубил билиони. Ова се дезинформации кои што се наменети да внесат страв кај луѓето, за да, нели, целта на оваквите падови не е само да се предизвика нешто лошо, демек, во маркетов, или целта е да се натераат обичните луѓе, не институциите. Институциите си купуваат, небитно е, видовме дека Майкл Сейлор купи 1 билион биткоини на цена од 50.000, 52.000 долари, затоа што тој знае дека цената на биткоинот ќе оди на 500.000 долари. Него планот не му е да ги продаде биткоините што ги купил последнава година во наредната година. Него му е планот да ги чува за секогаш, доколку нешто не се случи непредвидено. Но и доколку ги продава, он ќе ги продава кога цената ќе биде многу поразлична. Далеку во 6 или во 7 нули. Затоа не треба, ова е наменето, ваквиот страф е најчесто треба да предизвика страф, ваквите падења кај обичните луѓе, оние кои што поседуваат по малце, по 0,1, по 0,2, по пола, по 1 биткоин, по малце од пола биткоин. Значи, луѓе што го купиле биткоинот на 30.000, им беше супер кога се качи на 58, значи ги дуплирале парите, но сега кога е на 43, веќе стравот е толку голем што продаваат, затоа што барем малце од малце да заработат, а не да загубат, затоа што ете готово ќе се утепа, ќе отиде на нула. Сето тоа е за тоа наменето, таквите луѓе да се одземат што е можно повеќе биткоини од рацете на обичните луѓе, нели? Но мој совет е, доколку имате биткоини, доколку имате етериуми, издржете да не продавате барем до крајот на оваа година. Кој сака за подолго, тоа е одличен став и одлично решение. Да речеме сега, додека се цените вакви, да си купи или да копа, ако има ригови, и да ги чува она што ќе го извади како криптовалута и да го продава во наредните 2 до 3 години, или барем да ги чува 2 до 3 години, или до следниот халвенинг на биткоинот. До тогаш цените ќе бидат драстично различни, колку што се сега. Исто како што сите оние што викаат 2017 година е да бев паметен 2013, а си купев за 100 долари или за 50 долари биткоин, па сега да го продам на 20.000, исто док се случува за некоја година кога ќе викаат сите е да бев паметен да си купев биткоин на 40.000 додека беше 40.000. Или да си купев етериум кога беше 1300 долари, еве го сега на 1300 долари, кој сака нека повели, нека си купи и нека си го чува, затоа што цените ќе бидат многу различни. Падења ќе има нонстоп и тоа е нормално и само треба да не влагате премногу во анализи на маркетот и зошто е паднато или како е паднато. Нормален циклус. Нема да биде нормално, значи нема да биде нормално, еве сега чисто ќе ви покажам што не е нормално, каков маркет не е нормален. Ако отидете на TradingView, кој не го знае, ова е сајт каде што се гледаат повеќето криптовалути, но и класични маркети. Значи ова, еве, ако отидеме на S&P 500 или S&P 500 индексот, значи ако земеме, ова не е нормално. Значи ова не е нормално. Ова е чизма. Значи почнувајќи од 1983 година до 2021 чизма, нонстоп е нагорна линија. Два пати имало надолна линија, еднашка 2002 и еднашка рецесијата 2008. Но тоа се падови смешни. Тоа се смешни падови. Значи пад од 20-30% кој што трајал еден месец, ни месец, 2-3 дена. И повторно одиме све нагоре, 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 нагоре. Ова не е нормално. Значи, оваа графа не е нормална. Ако ја погледнете графата на биткоинот, значи графата на биткоинот, ако ја погледнете, еве каква е графата на биткоинот. Значи, за 10 години. Таа претходната беше за 50 години. Ова гледаме. Дошол до 2000 и до 20.000, па паднал на 3.000, па дошол пак до 10.000, па пак паднал на 3.000. И сега имаме драстичен пораст на цените на биткоинот. Зошто? Затоа што институциите и луѓето сватија дека преварата настанува во класичните маркети и уствари фиат кешот е она што е навистина без никакво покритие. Јас не сум против кешот. Навистина сум за да се користи кеш, да не се користат електронски пари, односно картички и така натаму и така натаму. Да не ме разбере некој погрешно. Не сум јас тотално за кеш да нема. Но кешот се користи без покритие сега во моментот. Значи се принтаат пари без никакво покритие. Им текнало на американците и на сите останати, ќе принтаме пари, затоа што имало криза кобожемски некаква, за некакви измислен вирус, за нешто, за некакви глупави работи, и принтаат пари без никакво покритие, исто да го прават и овие наши додека. Да се разбереме, не само американците или англичаните или не знам германците или не знам кој. И нашите овдека исто да го прават. Како тоа сите седете дома, не одете на работа, децата не одат у школа, кафаните не работат, не знам, полот бизниси ве пропаднаа, а сите среќни и весели, пари од каде? Затоа ви кажувам, тој маркет, тие берзи, значи вредноста ќе има во наредните години, ќе има големи инфлации, големи банкроти на големи држави, на големи компании. Единственото нешто во моментов кое што дава некаква сигурност е биткоинот. Затоа повеќето од компаниите дел од своите средства, од своите резерви ги инвестираат во биткоинот. Да не филозофирам премногу, нели, нормално. Кога станува збор за копањето, еве да видат и оние што, нели, се летаат, дека со майнингот ќе си ги врателе парите за еден месец, ако купат рики, не знам, од 5000 евра. Еве, чисто да видите како е сега профитабилноста. Значи, еве ќе речеме дека сакате да купите рик 6580, кој што сега гледам дека тури вака изненаден сум од цениве. Рик со 6580 го продаваат по 3-3.500 евра половен. Значи, нема нов, само половен има 580, пошто се 3-4 години стари картите. И сега, ако го платите 3000 евра ригот сега, со 580, еве колку и да копате етериум, еве колку ќе заработите, значи 183, ова не е точно, значи ако ќе го земам дека троши 850 и дека има 2% фија, пошто има пул од фи и майнер од фи, значи грубо, 312 долари чист профит. Еден рик, грубо сега, 312 долари. Ако го платите 3000 евра, сега ќе видиме одма како доаѓа. Значи, ако го платите 3000 евра, тоа се 3620 долари. 3620 долари, тоа се точно 12 месеци. 12 месеци ќе ви требаат да копате како што е денеска, ситуацијата за да ги извадите парите за Мајмин Григор. Каде се сега оние 2 месеца, нели за 2 месеца си ги извадевте парите? Што? А ако падне дополнително, што има шанса, Етериумот доди на 1200 во наредната недела и може и 1000, тогаш периодот е многу поразличен. Гледајте графот. Прац доле. Нигде ка овде, значи нигде ка овде во оваа калкулација немаат уклучено тежината. Тежината немаат уклучено, затоа што тежината се зголемува драстично. Драстично е. Гледаме дека difficulty-то денеска е не знам више овие како се викаат, но 5,244 во последните 24 сата 5,356, гледајте колку е зголемена само за 24 сати, ова е моменталната, ова било вчера, но во просек еве колку е, значи константно расте тежината на Етериум. Константно во Кина се уклучуваат асици на тони за да се искористи моментот додека не се имплементира оној A1559 каде што ќе се горат фијата, односно гасот што се платја како фи, ќе се гори, нема додека емелерите и додека не го префрлат, нели, во пос да се искористи тој вакуум некој пола година, година, две, небитно. Во Кина се прават фарми со асици само за да се искористи што поише да се ископаат. Затоа што, откако ќе престане копањето, а и до тогаш, цената на Етериумот, верувајте ми, ќе биде далеку у 5 бројки. Не во 4, во 5. Така да, никој не може да гарантира, што значи дека вашиот Mining Rig овој месец би заработил 312, грубо би извадил еве колку за еден месец. Значи, од прилика колку? 0,27 етериуми би ги заработил за еден месец, тоа се 374 долари и одбиено струјата 312 чисти. Значи, за да заработите еден етериум ви требаат од прилика 4 месеци, со еден рик. За 4 месеци ова нема да заработите еден етериум, затоа што тежината ќе се наголеми, наградата ќе се намали и верувајте ми дека ќе ви треба многу повеќе период. Затоа не ве убедувам дека не треба. Значи секој кој што сака да копа, нормално доколку е заинтересиран за тоа, доколку сака да го работи тоа, добре дојдени сле во светот на мајнерите, но да не очекува дека преку ноќ ќе се збогати некои, пошто гледам дека фрлаат безврска пари за карти и за ригови, купуваат карти по 1100 евра, гледам 6800 ки купуваат за майнинг. Така да, полека немој да се летат и безврска да ги лупате парите. Не за нешто друго, него, уствари, секој кој што мисли дека ќе заработи милион, слободно купете си ги 6800-ките, 3090-ки, што повеќе ако можете да купите, купете, затоа што мене ќе ми требаат за една година, па ќе си ги купам, ја вие ќе ги купите по 2000 евра, ќе ви ги купам по 500. Тоа е простата математика. Затоа што, кога ќе престане, кога ќе паднат цените како што падјат, како што знаат да падат, ова не е падјање на цените. Падјање на цените е од овде да падне на 15.000. Тоа е падјање на цените. Кога ќе го видите таквото нешто, тогаш знаете дека е bear market, дека ситуацијата е лоша, но до тогаш нека падне уште малци, многу луѓе ќе се тргнат од светот, крипто светот, затоа што нема да им одговара. И тоа е тоа. Значи, реално ситуацијата е таква, очекувам овој тренд или барем мала консолидација на цените, да речеме, оваа недела. Вака, според мене, како што го гледам јас маркетов, можда ќе отиде до 40.000 долари. Можда ќе има уште една, вака, уште едно падење надоле. Но, реално, после ваков пад следува период на консолидација, или уште една малце, уште една нога надоле, па после тоа продолжува трендот на bull маркетот, затоа што bull маркетот не е ни близко завршен. Значи очекуваме биткоинот за многу кратко време, па негдека до средината на март да дојде над оваа цена од $58.000. Ќе видиме дали тоа ќе се оствари, ја мислам дека ќе се оствари. До крајот на март имаме сигурно биткоин над $60.000, можда март-април, тука негдека од прилика, мислам дека како ќе се движат работите. Така да, бидете спокојни и немој премногу да влегувате во анализи околу биткоини. Кој колку, кога ќе се утепал, кога ќе паднел, кога е бер, кога е bull market. Тоа е, ќе се трудам денојуве колку што можам да ви покажам и некој друг коин за копање. Можда ќе има за Хевен протокол, ме зезаше нешто мајнерот за Хевен протокол, кога ќе го пуштех мајнерот ми паѓаше програмов што снимам, камтазијата. И аналистиот компјутер и копам и снимам, така да заради тоа ме заебаваше. Можда ќе има за експансот еве или за Дубај коинот, не знам, или ако ве интересира некој коин за копање, ме праша некои луѓе за ЗИЛ. Едноставно според мене не е вредно копањето. Дуал майнингот ЗИЛ и Етериум, или ЗИЛ и Етериум Класик, просто зошто еве чисто да видите Mining Pool Stats, чисто зашто викам дека не е интересно. Еве пул еден на кој што може да се копа ЗИЛ и Етериум, и разликата е, да речеме, на 100 мегахаши за 24 сати. Еве со 100 мегахаши би заработиле $7 на ден со Етериум. Етериум плюс ЗИЛ да копате би заработиле 7,26. Не гледам некоја преголема. Значи на месец дена по $0,23, значи за 30 дена ќе заработите 5-10 долари плюс или минус. 5 или 10 долари не вреди за ефортот за ЗИЛ, затоа немам нешто што повеќе да кажам за ова. Значи реално би можел да направам за Хевен видео, би можел да направам за Експанс видео, за Дубај коин, за Бим, за Калисто. Тоа се тие некои кои што имаат некаков профит, или за Убик Хашот. Ке видиме, ако имате нешто желба, пишете доле во коментарите, ќе видиме. Иначе, колку ради информација, еве едно видео кое што го направив. Еве гледате дека верткоинот е, ако немате 8 гигабајти карти, со 4 гигабајти карти, овој вие ако го исклучиме ова, да нема Етериум, гледате кој е на прво место за копање. Значи, верткоинот е најисплатлив во моментот, и помалку се струја троши, и многу помалку се ги оптеретува картите за копање од равен коинот. Значи, од равен коинот него дупло помалку се струја троши. Дупло помалку се струја троши верткоинот од равен коинот. Може претерувам со дуплото, ама во значителна бројка троши помалку се струја. Така да, ете ви едно добро видео кое што може да ви послужи. Таму немам објаснето, таму имам објаснето просто за верткоинот со вертмайнерот. Оние поснаодливите знаат дека има верткаш майнер и дека можат и преку Simple Mining и преку HVOS преку Hiveot да копаат верткоин со верткаш майнерот. Има нова верзија, многу постабилна. Така да, ова беше добар избор. Можда и за ова ќе направам проширено видео како да го копате ова на Simple Mining, да речеме, како да го исконфигурирате ригот, се во наредниот период. Тоа е тоа сега за сега. Се гледаме во некој наредно видео. Се надевам дека ќе биде техничко видео, нема да биде само вака јас да јадам бурек, а вие да ме слушате. И сега ќе ве поздравам. Доколку ви се допаѓа контентот што го поставувам, кликнете на subscribe, кликнете на лайк батанот. Што повеќе Што повеќе субскрајбери и што повеќе лајкови, толку повеќе ќе се YouTube ќе го прикажува ова видео. Нормално на нашиот македонски јазик. На англиски имате колку сакате, на македонски има многу малце, тоест нема ич. Затоа ве поздравувам и се гледаме во наредното видео. Поздрав!